tu bi jim poračala na vaši, da so grejali eni albanci? Pa da živijeme site zajedno. Da bide mir i da bide spokoj, site zajedno da živijeme, da nema nikakvi problemi. Što bi jim poračala na vaši, da so grejali eni albanci danes? В контекст на несъществуемата? Што би им поръчала? Па би им поръчала да се смирят конечно и да се научат да живеят со сите овие луѓи што живеят овдек. Мислам, за доброто на сите. Тото и цело време прават некои или протестират во собрание, па не изгласување на закони, на председатели не почитуват. Значи цело време се конфронтираат со македонскиот народ. Нормално и со сите останати. Па веројатно тие подобро функционираат него ние. Некако прават тоа што го прават, да бидат да останеме сите конструктивни и да се реши оваа ситуација, нема друго. Не знам, не се занимавам со политика. Што, заедно да живееме, што друго. Не би требало. Па да бидеме заедно, бидејќи и они така се чувствуваат, велат кога гледаме, велат дека и они се во Македонија и дека е нивна држава. Да, е пораката. Сите да бидеме заедно и да нема партии.